Е, вака, прво, како најголема опозициона партија, мораме да го осудиме и сакаме да го осудиме овој инцидент и секаков инцидент од ваков характер. Премногу работи индикативни се собраа во Република Македонија, каде што Министерството за внатрешни работи како најнадлежно за оваа работа не дава информации, нема ниту сторители, посебно тоа околу влада што се случува или слично, само по себе индикативно. Мене ми е драго што нашиот народ сега е во време кога е сплотен во оваа борба за слобода и демократија против врхушката на власта и тој е самиот гарант на безбедноста и стабилноста на Македонија. Тоа ми дава некој спокој. Може да се појавуваат секаков вид на бандитски групи, без разлика дали тоа се добро испланирани, измотивирани од некои поединци, или се самоиницијативни, сакаат да искористат, да ловат во матно или слично. Сепак, нема да успее никаков обид кој што би предизвикал било какви тензии, па посебно меѓуетнички тензии. Тоа е невозможна мисија на било кој да се обидува, но важно е, за да биде тоа така и потврдено од сите, институциите на системот, безбедносните служби, кои што секако работат под аспект на субординација и подреденост, сигурно, зависат од врхушката на власта, сепак има доста стручни луѓе таму кои што можат професионално да си ја завршат работата, па дури и да се работи за монтирани инциденти.